Здравје или вера? Вера. Затоа што ако имате однос со Аллах, може да има болест. Но лекувањето го дава Аллах. Аллах џеше ќе ви го даде лекот. Всушност, најубавиот пример за ова ни го дава Ејуб алейхиселам. Иблис му вели на Аллах џеше: О Господи, ти го направи Ејуб таков што има деца, има имот, има здравје, има сѐ. Зошто да не те фали и да те заблагодарува? О Иблис, вели, што сакаш, земи му го имотот да видиме што ќе направи. Му го зема имотот. Ејуб алейхиселам е во рацете на Аллах. О Господи мој, ти си тој што даваш, ти си тој што земаш. Види, пак му благодари и му се заблагодарува. Иблис вели: Не успеав. Тука не можев ништо да направам. Ти, вели, му даде деца. Сите околу него се вртат. Зошто да не ти благодари и да не ти се заблагодари? О Иблисе, вели, што сакаш? Земете ги вашите деца. Што ќе направи? Му ги зема децата. Ејуб алейхиселам пак му благодари, пак му се заблагодарува. Ти си тој што даваш, ти си тој што земаш. Иблис гледа дека и тука изгуби. Трето искушение. Ти, вели, му даде здравје. Добро, вели, што сакаш? Дај му некоја болест, да видиме како ќе се однесува. Му дава болест, пак Ејуб алейхиселам. Ти си тој што даваш, ти си тој што земаш, и тој трпи. На крајот, еден ден кога ќе дојде времето, вели: О Иблисе, можеш ли ти да се справиш со мојот роб? Не, вели, тогаш ја става точката. Му вели на Ејуб алейхиселам: Сега удри со ногата во земја, измиј се со водата што ќе излезе и напиј се. Внатрешните болести му се излекуваат, надворешните болести му се излекуваат. Тогаш, од што зависи сѐ? Од верата. Сопственикот на верата е Аллах.